Опозицијата предводена од СДСМ денеска со митинзи во општината Шуто Оризари и во Бутел. Програмата за живот во Македонија ја презентираа дел од кандидатите за пратеници од оваа изборна единица. Време е да си го вратиме достоинството назад, време е моќта да ја вратиме кај народот за живот каков што заслужуваме. Само со СДСМ, со заокружување на бројот 4. Да живее нашиот херој, лидер, господинот Зоран Заев. Да живее Шуто Оризари, да живее Македонија. Победа! 11-ти, четврка, очекувам победа. Поддршката од гласачите во Бутел ја побараа кандидатите од оваа изборна единица. Вие, граѓаните, ја препознавте нашата искрена заложба за враќање на животот во Македонија. Нашата заложба за создавање држава со еднакви можности за сите. Да се избориме за иднината, да се избориме за украдените животи, заедно да ја вратиме Македонија на вистинскиот колосек. Секој од нас, секој од вас подеднакво е важен во оваа битка. Битка за достоинствен живот и подобро утре. Ние можеме, ние знаеме, ние имаме план за живот во Македонија. Дел од програмата за живот во Македонија ја презентираше и лидерот на опозицијата Зоран Заев. Добро вечер, Бутел. Добро вечер до сите граѓани, Македонци, Албанци, Бошњаци, Власи, Роми, Турци, до сите граѓани на ова наша убава Македонија. Носам убава вест, а веста е дека за 4 дена победува животот во Македонија. Можеме да успееме. Веруваме. Имаме надеж, имаме визија за живот во Македонија. И ќе има живот во нашата Македонија. Време е да излеземе сите и да гласаме за живот во Македонија. СДСМ и коалицијата својата програма утре ќе ја презентираат во Радовиш и во Струмица.